Кой под коят звезда родена, велат и на дланка пишува својот живот, својот пат, никој не го одбира. Својот живот, својот пат, никој не го одбира. Добро утро што ке донесеш, тага за мене ко обично. Не сме исти под ова небо, за други полесно. Не сме исти под ова небо, за други полесно. Ја со песна мале рубивам, со песна се радувам, ноќва написе друштво нека е, тоа ке остане. Еден живот е, каков таков е, само на добро нека е. Ајде, маестро! Што ке биде никој не знае, а што било веќе минало. Својот живот, својот пат, никој не го одбира. Својот живот, својот пат, никој не го одбира. Ја со песна мале рубивам, со песна се радувам, ноќва написе, друштво нека е, тоа ке остане. Еден живот е, каков таков е, само на добро нека е. Со песна малер убивам, со песна се радувам, ноќва написе, друштво нека е, тоа ке остане. Еден живот е, каков таков е, само на добро нека е. Ајде! Слушај Радиопела на дуплове радиопела.мк, radiopela@gmail.com. Опуштено со Радиопела. Опуштено со Радиопела. Да, почитувани наши радиопријатели и Facebook следбеници, вие слушате и гледате радио што се гледа на програмата на Радио Пела, директно тука на Facebook, на лайв стримот и секако на 96.8 FM, како и на нашата интернет радио на нашиот интернет радиопортал www.radiopela.мк.
Јас на Skype линија го имам Филип Николовски, го погледнав не спотот и на почетокот на денешното наше издание, но и сега само на добро нека е, само на добро нека е. Филип, добро утро, добар ден за тебе. Верувам дека ќе си поминеме убаво овие 30 минути разговарајки на темата новиот твој спот, новото твое ремек дело, на овој пат навистина прекрасна песна. Јас ти честитам. Поздрав до Филип, добар ден, како сме? Добар ден, добро утро на сите. Направи една одлична боемска песна која што верувам дека ќе се слуша од кога е пуштена на YouTube, од кога е презентирана од своја страна, па за секогаш. Како сте, мое? Ви благодарам на прекрасните коментари, навистина ми значи тоа. Одлично. Филип, малку гласот подоцна го слушаме, но како и да е, ќе се разбереме. Најпрво да ни кажеш зошто само за на добро нека е, од каде оваа песна, зошто баш за твојот 23. роден ден, зошто за празникот на градот Прилеп на Македонија 11. октомври? Дали се слушаме? Па, зошто на добро нека е? Па, тоа е така, еден општ наслов, весел пред се и... Да, урете. Продолжи слободно. Зошто баш на мојот 23. роден ден, рековте? Па затоа што тоа е една боемска песна која тера на малку подпивнување, да кажам, некоја чашка вино, добро расположение, добро друштво. Знаеме дека оваа песна е боемска и терана така. Одличен тим кој се погрижи за песната, да ја представиме песната вака како твој проект. За песната се погрижи нормално, како и досега, мојот верен соработник и голем другар, како што јас си го викам, мојот маестро Рубин Димковски. За песната се погрижи нормално, како и досега, Добро, вака гласот го слушаме подоцна, но како и да е, ако можеш да се обидеш да го слушаш гласот директно од компјутерот, директно од Скайпот, како и да е, ќе се разбериме. Знаеме дека тоа е дело на Рубин Димковски, но учествува уште некој видеозапис од кој го правеше, каде се снимаше оваа песна, што се случуваше на песната, видовме дека е супер расположение од сите присутни таму, но кој се беше заедно со Филип Николовски за оваа песна, за овој твој видеозапис? Ке се обидам да ги спомнам сите луѓе кои беа дел од овој проект. Пред се музиката и аранжманот на оваа прекрасна песна се дело, како што кажав, на мојот маестро Рубин Димковски. Текстот е на Дуле Душко Темелковски. Целата аудиопродукција, за целата аудиопродукција беше задолжен Рубин Димковски, како микс, мастер и се тоа што оди заедно. Видеопродукцијата, одличниот видеозапис го изработи фан продукција Зоран Пилата. И еве, морам да кажам,
ogromna blagodarnosť do mojite drugari, koji beja Telodovej prekrasen projekt za mene. Teddy, Ruin, Tajfata, Teja i The Four. Супер. Јас малку ќе пуштам аудио снимката да поодиме да ја слушнеме уште малку твојата композиција, да ја слушнеш на нашите слушатели и веднаш потоа се враќаме со разговорот. Јас малку ќе пуштам аудио снимката. Никој не го одбира својот живот, својот пат. Никој не го одбира. Добро утро што ке донесеш, тага за мене ко обично. Не сме исти под ова небо, за други полесно. Не сме исти под ова небо, за други полесно. Ja so pesna male rubivam, so pesna se raduvam, nokva napise, društvo neka je, to ake ostane. Eden život je, kakov takov je. Така е, еден живот е каков таков е, треба да се живее. Филип, одличен текст, одличен аранжман, одлична музика. Колку си ти задоволен од оваа композиција, од оваа твоја трета, ми се чини, авторска песна? Точно, трета авторска песна е. Јас сум презадоволен од првите реакции на публиката. Само така да продолжи. И да ви бидам искрен, пречувствував дека оваа песна ќе биде хит, пошто ја изработив искрено и од срце и од душа. Се гледа тоа, не мора да ни го кажеш, се гледа и во спотот како ти се соживуваш заедно со цела таа ситуација, само на добро нека е. Сите тие луѓе што се таму се мои многу блиски луѓе и другари, кои сум, речи си, секојдневно во нивно друштво заедно, тоа е сето спонтано направено, ништо не е вештачко и се гледа и во самиот спот. Така. Тоа се гледа и се чувствува во самата песна. Сакав само да прашам, еве да ги информираме нашите гледачи, односно слушатели. Песната е ставена неколку денови на YouTube, колку прегледи има, дали имаш сознание? Колку што успеав да видам, има околу 10.000 прегледи за неполни два дена од како е објавена на YouTube, што за мене е супер резултат. Добро, реакциите на публиката се гледаат по прегледите на YouTube. Кажи ми како реагираат сите оние кои што те среќаваат низ улиците на Прилеп, кои што се тука заедно со тебе на работното место, како реагира на оваа твоја композиција? Ова е сосема различно од претходните две. Многу позитивно и многу изненадувачки од моја страна. Сите имаат топ коментари, топ мислења и јас сум презадоволен. Добро, ќе ми кажеш ли колку време се снимаше видеозаписот? Видеозаписот го снимавме добри две недели, додека се погодија работите да бидеме сите слободни и да имаме време за да направиме таква кафанска атмосфера. Првиот дел на спотот е сниман во старата Прилепска чаршија, кај сатот, во кафе Чоше. Вториот дел од спотот е сниман во ресторан Порта и премногу сум благодарен што ми оддалеа простор и време да го остварам овој свој видеозапис. Одлично. Кажи ми, сега ќе има ли некаква официјална промоција, можеби заедно со претходните три композиции, или ќе чекаш да Филип да создаде нови композиции, да направи свој албум, па во иднина и кој знае, можеби голем концерт? Па полека работиме на тоа да има во скоро време албум. Па јас би сакал, кога сето тоа ќе се комплетира, да направиме една убава промоција со луѓе кои ми се мене драги, и сето тоа да биде во еден
vojna ubava harmonija и се тоа да помине како што треба. Тоа Господ напред нормално. Така, така. Сега кога веќе имаш твои три авторски песни, можам ли да те прашам од трите песни која ти е најдрага или да не прашувам? Па, еве кога веќе прашуваш, искрено ќе ти одговорам, оваа последна песна е воедно моја автобиографска песна. Така да некако си ја чувствувам како најдрага, не дека другите песни не ми се мили. Тоа е како своји деца да прашуваш кое повеќе го сакаш нормално, но еве би ја избрал оваа најнова песна како моја најомилена и автобиографска. Знаеш, Филип, понекогаш пејачите се препознаваат по своите хитови. Сметаш ли дека со оваа песна, оваа песна само на добро нека е? Дали сметаш дека ќе те обележи, ќе те формира како пејач по кој што ќе биде ти, ќе бидеш препознат ли? Да, се надевам дека ќе ме препознаваат по оваа песна и би ми било драго да ме препознаваат по оваа песна. Добро. Затоа што оваа песна си отвори фонака душата баш. Се што ми лежи на душа, јас си го кажав и преку текстот. Одлично. Ајде за наши... Автобиографска ми е повторно, ќе кажам. Така. Ајде за нашите фанови, за нашите слушатели, барем дел од рефренот малце да чуеме. Јас со песна малер убивам, со песна се радувам, ноќва написе, друштво нека е, тоа ке остане. Еден живот е, каков таков е, само на добро нека е. Супер! Јас предпоставувам дека оваа песна на твоите свирки ќе кошта многу, за да се отпее, за да се направи расположение, се разбира, ова го зборувам за на шала. Кажи ми сега, да. спомна дека во план ти е албум, нешто што ќе биде наскоро, ова беше одлично сработено, твои планови за идниот период? Па планови ете, како што кажав, работиме на албумот, може би некој концерт во иднина, зашто да не, некоја убава балада фестивалска на некој макфест да се случи во иднина би сакал. Добро, мора да знаат нашите фанови, односно слушатели, дека ти на социјалните мрежи обожаваш да споделуваш такви балади, песничиња кои што сигурно сакаш да ги отпееш. Знам дека си омилен фан на Здравко Чолич, имаше и некои други ковери. Да се подсетиме дека имаше направено и ковер од Никола Роквич, ми се чини Невера, така? Да, така е. Ајде, пред да го завршиме разговор, дали сакаш нешто да ни отпееш некој дел од некоја балада што ја споделуваш на Фейсбук? Кратко. Ајде. Погледај ме, неверо, на Бог да ти пресело, то зрно лажне среќе коју имаш ни, та шака пепела за шаку љубави. Ал нече грому ко приведа удари, то добро знам. Погледај ме, неверо, ко би те пожелео, кара те једног дана и он остави, кад те на стубу срама Бог заборави. Ал нече грому ко приведа удари, добро знам. Одлично, супер. Има и реакција од нашите слушатели тука. Да, морам да споделам нешто друго со вас кое ми се случи пред некое време. Ајде. Настам ке го памтам до крајот на својот живот. Ајде, слободно. Имам прилика да делам сцена со Желјко Самарџиш. Тоа ми е непроценливо искуство во животот. Така. Одлично. На еден хуманитарен концерт кој се случи пред неколку месеци за еден наш сограѓанин Дејан Најдовски, и чест и задоволство и гордост ми што бев дел од тој цел настан. Супер! Верувајте, чувството е неописиво да се дели сцена со таква мега балканска звезда. Така е, се слушувам. Филип, ти благодарам за твоето одвоено време. Јас се надевам дека на некоја твоја свирка ќе успеам да залепам нешто на таа, само добро нека е.
ako mi dozvoliš normalno, i da se raspoložime, jeste tako, samo na dobro, nekaj ti posakujeme mnogo uspehov tvoja ta karijera. Slednata pesna, ušte podobra od ova, se razbira da se napravi jedan album i Radio Pela da prisustuje i na tvojot oficijalen prv album, koji što verujem deka za skoro kje bide, i znam deka teraš, što se vika narodski, teraš po vistinski odpad i taka treba i da prodlžiš со сите они кои што ти ги сакаш, кои што тебе те сакаат, со твоите, со твојата публика, со твоите фанови, со твоите пријатели и со твојата искреност, што е секако предност, затоа што навистина искрено ги доживуваш сите оние работи кои што ги работиш и сакаш да ги споделиш со секого. Ви благодарам на огромната поддршка која ми ја давате и сите овие години ме поддржувате. Се надевам дека кога ќе имам албум, ќе ви ќе ви биде задоволство да видите присутни на мојата промоција и па да се начекаме во некоја кафана, како што кажа, малку да запееме. Супер, јас знам дека ќе се начекаме јас и ти во некоја кафана и нормално ќе ја запееме оваа песна која што сега ќе ја слушнат повторно нашите гледачи, односно нашите слушатели. Искрено ти посакувам од срце многу, многу успеси, многу фанови, многу потписи, многу автограми и се она што сакаш да ти се исполни, да ти се исполни во најскоро време, затоа што заслужуваш, и не само со Желко Самарџич во иднина да бидеш и со некоја друга поголема звезда на иста сцена. Ви благодарам за вашите прекрасни зборови и се надевам дека во догледно време повторно ќе се видиме со нешто убаво и нешто што ќе остане, и ги поздравувам сите ваши гледачи и слушатели, и само на добро. Така е, само на добро, нека е во продолжение, слушаме само на добро, нека е прекрасна насмевка на Филип, поздрав до сите таму кои што гледате и слушате Радио Пела, се гледаме во наредна прилика, ние продолжуваме со нашата програма, само на добро, нека е и Филип Николовски. Поздрав, Фичо! Поздрав, чао, чао! Кој под која звезда родене, велат и на дланка пишуват својот живот, својот пат, никој не го одбира. Својот живот, својот пат, никој не го одбира. Добро утро што ке донесеш, тага за мене ко обично. Не сме исти под ова небо, за други полесно. Не сме исти под ова небо, за други полесно. Ја со песна мале рубивам, со песна се радувам. Ноќва напише, друштво нека е, тоа ке остане. Еден живот е, каков таков е, само на добро нека е. Ајде, маестро! Што ке биде никој не знае, а што било веќе минало. Својот живот, својот пат, никој не го одбира. Својот живот, својот пат, никој не го одбира. Ја со песна мале рубивам, со песна се радувам. Ноќва напише, друштво нека е, тоа ке остане. Еден живот е, каков таков е, само на добро нека е.
Ja so pesna, maler ubivam, so pesna se radovam. Nokva napise, društvo neka je, to ake ostane. Eden živote, kakov takofe, samo na dobro neka je. Ajde! Kako, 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 samo na to.